Десетми на независни кандидати ќе атакуваат за градоначалничките функции во големите градови низ Македонија. Во Државната изборна комисија се собираат подписи за независни кандидати за Битола, Куманово, Вевчани, Гази Баба, Дебарца, Струга, Радовиш, а во трката за Охрид ќе има двајца независни. Прибирањето подписи завршува на 4 септември. Политичките аналитичари очекуваат неизвестна битка на 15 октомври. Локалните избори се специфични. Сметаат дека изборната трка во октомври од големо значење и ќе биде главен индикатор какви резултати можеме да очекуваме и во изборните циклуси потоа. Експертите кои постојано го анализираат јавното мислење при оценката кој е победникот ќе се водат од повеќе параметри. Ке се гледа бројот на освоени гласови, како и која политичка партија ќе освои најголем број на градоначалнички места. Како клучен фактор за исходот на изборите, ќе се смета и бројот на советници. Постојат два критериуми по кои може да се мери која партија поминала подобро на локалните избори. Едниот е избраните градоначалници, а второто е во првиот круг која партија освоила вкупно повеќе гласови за советничките листи. Кога би сакале да споредуваме со парламентарни избори, вториот критериум би бил поточен. Тоа е повистинско мерење на рейтингот и вкупната поддршка на партиите во предстојниот период. Аналитичарите се децидни дека освојувањето на Скопје ќе биде индикатор за исходот за следните парламентарни избори. Скопје е најголемата општина во Македонија и повеќе во локалните избори носи символичка предност во смисла на предстојни некакви парламентарни избори. Често се случува онаа партија која го освоила Скопје на претходните локални избори да има значајна предност при евентуални наредни парламентарни избори. Од друга страна, аналитичарот Алберт Муслиу вели она што битката за Скопје представува за партиите од македонскиот блок, тоа е тетово за албанските партии и оттаму очекува особено неизвестна битка за овие градови. Секако дека градот Скопје е најголемата урбана метропола, најголемата локална самоуправа Македонија и таа е многу битна кој ќе ја добие. Ако се земат во предвид бројките од претходниот изборен циклус, тога ситуацијата не е толку нејасна, но секој локални избори си ја имаат својата карактеристика. Секој избори си ја имаат својата карактеристика, така да верувам дека и двете најголеми партии посебно ќе се осврнат кон Скопје и кон скопските општини. Муслиу за Канал 5 вели дека како критериум ќе се гледа и освоените градоначалнички места во споредба со минатите избори. Дали ВМРО ДПМН ќе успее да го повтори исходот од изборите во 2013 година, а СДСМ дали ќе успее да освои повеќе од 4 градоначалнички места? Бројот на добиени гласови е популистички пристап и е многу релевантен. Не може тој да се исклучи од проценката на кој е победник, а кој не е победник. Ве уверувам дека независно кој колку гласачи, колку градоначалници или советници ќе добие, на обичниот граѓанин ситуацијата ќе му биде конфузна, затоа што нема да се презентираат бројките апсолутни, туку ќе се презентираат бројките кои на едната или на другата страна повеќе ја одговара. Партиите досега открија само мал дел од кандидатите со кои ќе влезат во изборната трка. ВМРО ДПМН потврди 5 имиња од кои тројца се актуелни градоначалници. СДСМ како сигурни кандидати објави 4 имиња. Информациите од ДУИ се дека нивните градоначалници во Тетово, Гостивар и Кичево ќе бараат нов мандат.